Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Исто така сме поднесувале и кривична пријава во ситуации кога општини набавувале IT опрема, компјутери за политичките партии, кое што било потврдено од страна на општините со официјални документи. Меѓутоа, обвинителот во ниту една ситуација не најде сила да поведе постапка и некого да казни за незаконито финансирање на кампања. До сега сме имале и многу други случаи и сите сме ги доставиле до јавното обвинителство и сите останале неразрешени, односно одбиени, затоа што, например, во еден случај партијата дополнително платила од својата сметка, иако во моментот кога ние истражувавме беше платено од јавното, од комунално предпријатие, беше платено од општинската организација на партијата. Но подоцна заклучиле обвинителите дека нема штета, затоа што на крајот сепак партијата си платила од својата сметка. Но тоа е откако ние сме интервенирали и сме поднеле кривична пријава, така да на некој начин обвинителството како да го прикрива или го покрива овој криминал, а не да води постапки. И затоа ние зборуваме сега за Хелмут Кол или за случајот со Санадер во Хрватска. Се обидов да релативизирам малку работата. Но таму профункционираа институциите на системот. Еден таков државник и политичар како Хелмут Кол, кој што направи многу за својата држава, да, отиде неславно од политиката затоа што обезбедил 40 милиони марки во тоа време за финансирањето на неговата политичка партија. И не било јасно од каде потекнуваат тие пари. И таму се спроведе целата постапка за да се утврди што се случило и на крајот партијата мораше да ги врати парите. Исто и случајот во Хрватска. Додека кај нас институциите воопшто не преземаат ништо и заради тоа имаме голема сива зона во финансирањето на политиката. Ноќен експрес на канал 77.